Кампањата за вакцинирање веќе еден месец е во полнек, но интересот кај граѓаните од ден на ден се повеќе се намалува. Според последните податоци од Министерството за здравство, досега 46,9% од населението над 18 годишна возраст се вакцинирани со барем една доза. Но за да се стигне до колективен имунитет, според имунолозите треба да надмине над 70%. Вчера само 1820 граѓани се вакцинирале со прва доза. А доколку ова темпо продолжи, ќе биде потребна уште една година за да се постигне посакуваното ниво. Според комуникологот Бојан Кордалов, за да се има правилна кампања за добра имунизација, потребно е градење на доверба кон граѓаните, не со казни, туку со мотивација, каде ќе се стави акцентот колку е секој од нас важен во борбата против пандемијата. Секако дека денеска е многу потешко да се справите со една таква ситуација, да ги убедувате граѓаните дека и мислите добро, иако ги имате сите аргументи ваша страна, кога 30 години сте ги оставиле во одреден дел на цедило, за разлика од западноевропските земји каде што тие работи не се талжат на тој начин. Кордало вели дека добар пример се политичките кампањи, токму нивната тактика може да се искористи со цел да се направи добра кампања за имунизација. Како што сега истите политичари кои што одат на терен и велат имам доверба во вас, вие знаете да одлучите која е најдобрата опција, истата таа стратегија треба да е применат и на државно ниво. Значи треба да разберат дека довербата во граѓаните не е 20 дена во кампања, туку 365 дена во годината. Охрид, Кавадарци, Гевгелија и Негодино се градови каде има највисок опфат со вакцинација. Со прва доза се вакцинирани над 65%. Најнизок процент на вакцинирани има во Виница, Куманово, Кратово, Дебар, Струмица, Гостивар и Радовиш, до 30%, се вели во извештајот на Министерството за здравство. Главниот град Скопје е со имунизација помеѓу 40 и 50%. Со последните бројки, 55% од населението над 40 години има примено една доза и 32% од населението од 18 до 39 години е вакцинирано исто така со една доза. Трета доза вчера примиле 69 граѓани.